Во функција на развој на еколошкиот туризам, членовите на Планетум од Струмица промовираа брошура за природните вредности што ги нудат четири рекреативни пешачки патеки од аспект на богатата флора и фауна. Станува збор за публикацијата „По патеките на биодиверзитетот во Струмица“, кој треба да стана дополнителна туристичка содржина, при што посетителите ќе може да видат дел од природното богатство на оваа општина. Се посветивме на истражување на инсектите, на птиците по патеките, на кои растења се здрави за конзумирање, кои не се здрави, за печурките, кои цицачи ги има по патеките, кои културно-историски богатства ги има по патеките. Значи, една сеопфатна анализа на сите тие четири патеки и на крај наместо мапа решивме тоа да биде на публикација, некаде на 150 страни, која што ќе остави една трајна вредност на општина Струмица, трајна вредност за следните генерации. Приближување на природните вредности на Струмица преку афирмација на патеките до Чамчифлик, околу вештачкото езеро Водоча, Античката од Костурино и патеката околу Габровските водопади на Беласица е целта на истражувањето што го направија екологистите од Струмица. Да се презентираат ретките видови, ендемските и реликтните видови, како куриозитет на патеките. Е, сега на сите патеки ги нема сите што сакаме да ги видиме, нели? Ама тоа што може да се види е означено, е снимено, е маркирано, е издадено со фотографии убави на сликите, со пропратен текст, со карактеристиките на тие видови. Значи, ние ставивме плюс и животински видови, карактеристични, и некои печурки, што се чести во регионот. Истражувањето и презентацијата на богатиот биодиверзитет во Струмица на четири пешачки патеки е дел од ангажманот на граѓанскиот сектор за промоција на еколошкиот туризам во општина Струмица.